Средношколски училишни центри од крајниот исток добија согласности за формирање паралелки со помал број ученици и од ресорното министерство и од советот доби согласност и Долчевската гимназија, така што и оваа година наместо по законски предвидениот лимит од по 24 ученици, паралелките ќе имаат по 17 ученици, додека стручната паралелка во Делчево ќе има само 8. И на тој начин емучениците ќе бидат запишени таму каде што сакаат, односно ќе бидат опфатени во паралелките спрема образовното подраче кое што го избрале при конкурсот во јунскиот и во августовскиот уписен рок. Емо, друга страна, наставниот кадар нема да биде, нема да се соочи со недостиг од часови и нема да има потреба од прогласување на технолошки виши. Делчевската гимназија во прва година не запиша ниту еден ученик во новата стручна угостителска насока келнер, иако ова опција беше понудена за да се задржат послабите ученици во Делчево. Како и да е, сепак со новата согласност за формирање паралелки со помал број ученици се реши агонијата на наставниот кадар, кој се спаси од технолошки вишок, но не го решава проблемот со алармантното намалување на бројот на ученици во Делчево, што поради иселување, што поради атрактивните насоки во другите средношколски центри. Од завршените 130 полуматуранти, во Делчево останаа само 97, додека другите се одлучуваат да го продолжат своето образование по атрактивните насоки од училиштата во регионот и Скопје, користејќи ги привилегиите што им ги дава државата, бесплатно сместување и превоз. Според податоците, бројот на ученици во Делчевската гимназија годинава ќе изнесува само 381, што во споредба со бројката од пред 7 години има намалување на вкупниот број ученици за 180, додека вкупниот број ученици основци и средношколци во Делчево оваа година ќе изнесува 1592, а пред 7 години во Делчево учеле околу 1970 ученици. За жал, бројките се личности кои ја носат со себе наша иднина. Перманентното намалување на бројот на ученици е евидентиран одамна, а алармот одамна предупредува дека крајниот исток неповратно ги губи своите деца.